Бостанот најпрво излегува во Источна Македонија, а налето ништо не освежува како изладена сочна зрела лубеница. И неретко во летните денови по раскрсници, на паркинзи, на тротоари или слични несвојствени места ќе забележите камиони преполни со ова сладко летно задоволство. Наместо во пазарџиските тезги по улици се продава бостанот. Тие камиони кои што доаѓаат претежно се од Источна Македонија и бидејќи знаеме дека најголемото производство на лубеници на тие сезонски производи, дали овошје или зеленчук, се наоѓа во Источна Македонија. Тие доаѓаат во овие летни месеци, 2 до 3 месеци, и истите секоја година, па речи се истите луѓе кои што доаѓаат иста година. Проблеми во смисол, секогаш има понекои проблеми затоа што секој бара место повеќе, меѓутоа ние гледаме да овозможиме што повеќе простор, односно што повеќе луѓе да се сместат во нашиот пазар. Околу прашањето за тие диви продавачи кои што се наоѓаат на раскрсниците, а се наоѓаат во се помал и помал број секоја година. Иако налето бостанот, на есен грозјето, слично се продава, сепак ова раководство е задоволно што бројот на диви пазарџии го намалиле во голем процент. Ние заедно во сработка со општина Бидола и со полицијата, тоест со СВР Битола, гледаме таквата појава да ја анулираме. Имавме исто така акција за отстранување на дивите продавачи кои што се наоѓаат околу самиот пазар, во тоа сме веќе успешни и можеме да се похвалиме дека сме единствен пазар во Република Македонија кој што не дозволува продажба околу самиот пазар. Затоа што кога јас дојдов како директор на ова јавно предпријатие, увидовме дека прометот кој што се прави надвор од пазарот, да не претераме, меѓу 25% од вкупниот промет на пазарот внатре. Така да ние успеавме дел од тие производители да ги сместиме внатре или трговци да ги сместиме внатре во пазарот, тие кои што веќе не се на самите улици. Новите услови во пазарот овозможуваат место за сите кои сакаат легално да продаваат, па останува да се надеваме до година ваквите продавачи на импровизирани тезги да станат минато и да не ја нарушуваат сликата на градот.